Прехранбените продукти со највисоки цени во последниве 7 години на глобално ниво, вели последниот извештај на Агенцијата за храна на Обединети нации. Ваквиот тренд се чувствува и во земјава. Се повеќе пари за храна, а се помалку продукти во торбата. Се жалат граѓаните кои велат дека го почувствувале ударот по џебот од покачувањето на цените на прехранбените производи, особено во последниве неколку месеци. Според нив, најизразено е покачувањето кај месото и сувомеснатите производи, но и кај млечните продукти и овошјето. Почување неспоредливо покачување. Да, зошто? Иако имам прилично до примања, меѓутоа го осетив, кога ја го осетив, другите тотално ќе го осетат. Сигурно дека била потешка во тоа време со истите пари од колку сега ше. Да, тоа е сигурно. Пола е лако, да, сега пола е. Чилидарка, чилидарка. Едно кило месо да земеш. Нешто спанет, компири, тоа ти е. Маријана Лончар, председателката на Организацијата на потрошувачи, исто така потврдува дека има покачување, но акцент стави на скриеното покачување за кое што вели дека е актуелно во моментов, предупредувајќи ги граѓаните да внимаваат. Грамажата на производите која што во континуитет се намалува, па така место 100 грама имате 90 грама или 70 грама, имате 80 грама или место килограм имате 900 грама и така натаму. Со тоа што потрошувачите треба да внимаваат. Тоа е скриено покачување на цената. Цената навидум останува иста, меѓутоа суштина производот всушност е поскап. Лончар укажи на големата разлика во цените која што е има од маркет до маркет, велејќи дека луѓето тоа видно го забележуваат и се повеќе бираат на кое место ќе ги потрошат парите. Ваквата информација на Лончар ја потврдува и сликата од терен. Граѓаните бираат каде ќе пазарат, а за поевтини цени се информираат од соседите и пријателите. И разлика во еден исти производ во еден маркет е една цена, во друг друга. Од маркет до маркет има разлика. Зависи кој каде е, на која позиција е. Од Организацијата за потрошувачи посочија дека граѓаните се повеќе се насочуваат кон пониските цени отколку кон квалитетот, со што им укажуваат на купувачите да внимаваат на роковите и на начинот на кој се одржувал производот. На глобално ниво, според Агенцијата за храна, најголем скок на цените е забележан кај житните растенија, растителните масла и шекерот, кој има најголем скок од 2012 година, стои во извештајот.